тоа е што се однесува до британските музички награди. А пак нашата репортерка Кристина Ризовска е на терен и ќе ни открие детали за настаните кои следуваат, а тоа се Секина, Баба Марта и Сајм за традиционална храна. Кристина, дали се слушаме? Во центарот на градот, односно пред трговскиот центар Рамстор, не случајно сме денеска овдека. Одговорот на ова прашање ќе ни го даде денешниот наш гостин овдека на нашиот линк, односно госпоѓа Василка Димитровска. Веќе ја знаеме, еднашка ни беше во студиото, сега малку го искористувавме прекрасното време да застанеме овдека и да најавиме нешто што следи. Е сега, вака јас би го најавил ова. Имав еден цитат во една представа, додека бев мала, велевме вака: Марта е најлуда со 300 умишта. Какви умишта овој пат имаат организаторите на ХМУС во придружба со УНЕСКО, ќе дозајаме токму денеска овдека од нашата Василка. Добар ден, Василка. Добар ден, Кристина. Да, убава најава. Благодарност до ТВ21, што е најдовте начин и можност во живо да се вклучиме, нели, во вашата телевизија и тоа пред Рамстор Мол, каде што ќе се случува еден настан, всушност ќе се случуваат два настана, кои што ќе почнат на 24 февруари и на двата ХМУС ќе биде присутен. На едниот ќе бидеме само дел. Тоа е настанот из Вкусија Македонија, значи Искусија из Вкусија Македонија, на програмата на УСР за развивање на мали бизнеси, каде што ќе имаме ние свој промотивен штан, да, и ќе бидеме само, нели, мал дел од еден поголем сајм кој што е наменет за промоција на туризмот и домашните производи во Република Македонија. Но оно што е поважно, што за нас е од особена важност, е што на првиот спрат од Рамстор Мол, од влезот што е од Нова Македонија, ќе биде поставена изложбата Срекна Баба Марта или Денот на Баба Марта 2017-та. Тоа е традиционална изложба која што ХМУС ја прави веќе четврта година, има меѓународен карактер. Овој пат дури има и малце поширок локален карактер, бидејќи наши партнери се локалната институција Открива Паланка, тоа е градскиот музеј Открива Паланка, и колегите кои што се таму вработени, и му патувам навистина голема благодарност, бидејќи ни излегува во пресред, нели, за многу работи да бидеме партнери не само на оваа изложба, бидејќи изложбата потоа од Рамстор се сели во музеот на Крива Паланка. Значи во Рамстор изложбата биде од 24 февруари секој ден од 10 до 20 часот до 2 март. Заклучот, нели, со 1 март, денот на Баба Марта и 2 март, а потоа од 4 март понатаму следните две недели се сели во локалната установа Градски музеј Крива Паланка. Така. Дали на самиот ден, значи, односно 24 и 2 март ќе ги изготвувате оние мартовки или пак веќе се изготвени? Дел од мартинките, значи тоа се традиционални украси, веќе ги имаме изработено. Изложбата е прилично комплексна. Јас ги поканувам вашите гледачи, ако имаат можност да поминат, нели, реков секој ден од 24 февруари до 2 март ќе бидеме на првиот спрат од Рамстор Мол центар. Секој пат ќе има по еден или најмалку по двајца кои што ќе бидат таму, и бидејќи е составено од повеќе компоненти изложбата, една од компонентите ќе биде и детски креативни работилници, каде што секој што ќе дојде со дечиња ќе може од материјалите кои што ние ги имаме да изработи. Но освен тоа, изложбата ќе биде составена од неколку дрвца кои што ќе бидат украсени со мартинки во собственост на ХМУС од Македонија, од Романија и од Бугарија. Потоа модерни мартинки изработени од модното студио Магда, бидејќи не можеме да ја заробиме традицијата, мораме да ја дадеме на нова димензија. Потоа голема благодарност упатуваме до професор Никос Чаусидис, кој што дел од неговите лични предмети, реплики на паенски бронзи употребени за промоција на неговата последна монографија, ни ги отстапи за да можеме да направиме една археолошка визуализација на потеклото на мартинките. Ке има базар на ракотворби, ке има комерцијален дел каде што луѓето ке можат да си купат по некоја мартинка, и јас се, ако нешто заборавив, нека повелат па нека видат. Како и да е, од каде и да се, дали се модерни или оние старите што си ги знаеме дома сплетени од баба,
знаеме кое е значењето дека носат љубов, среќа и здравје во текот на целата година, така? Постојат повеќе варијанти на тема од тоа како се прават мартинките, кога се прават, како се носат, што потоа, нели? Можам да се за сето тоа накратко да кажам, тоа се варијанти на тема кои се многу различни, не само во различни држави каде што се практикуваат, него дури и во рамките на различни региони од една иста држава, но за сите нив генерално важи дека мартинката се купува или се прави пред 1 март, се подарува на 1 март, на оној на кој што му се подарува, му се посакува љубов, среќа, здравје, късмет. Значи, само убави работи, исто како и пролета, што буди во нас убави работи и не е за джабе земен датум од 1. Или според стариот календар, 14. март. Мартинката се носи се додека не се види првото расцветано дрво или ластовичка или штрк се закачува на дрво. И тука повторно има варијанти на тема како се носи, дали е околу рака, дали е на ревер или е на капа, например, во Романија. Меѓутоа, тоа се, велам, варијанти на тема. Она што е важно е дека кога природата ќе раззелени, мартинката треба да се дарува на природата. И кога таа ќе се закачи на дрво или ќе се стави под камен или ќе се фрли во река, има една таква варијанта, вие си посакувате желба. Значи, еднаш вам ви посакуваат желба за здравје, љубов, късмет, радост, среќа за следната година и еднаш кога вие си посакувате желба кога ја оставате мартинката да се сплоти со природата. Благодарам многу, Василка, што одвоивте денеска време за да го најавиме овој настан, т.е. два настани, на кои што се надевам дека Скопјани и сите оние кои што доаѓаат за време на викендот во Скопје ќе ве посетат, ќе се послужат со мартинка, ќе се замислат желба или па ќе замислат желба за некој близок пријател, роднина и слично. А ние се гледаме во петок? Да, да. Нема да има некој официјално отварање, меѓутоа, отварањето ќе се случи во петок во 12 часот, нормално дека се поканите сите медиуми, поканите се сите луѓе. Наш таргет е децата од предшколска и од школска возраст и ќе бидеме навистина многу задоволни доколку успееме да стигнеме до нив, бидејќи тие се оние кои треба да ја пренесат и понесат понатаму нашата традиција. Благодарам уште еднашка. Кристијан, студио, прашање може би? Не, Кристина, тоа е сети. Благодарам за сите детали споделени во денешното издание на Урбан Так. Им посакувам среќа на организаторите. Се надевам дека овој настан ќе има доволно посетеност. Благодарност до тебе и до твојот снимател Ибрахим Мамути. А ние продолжуваме понатаму. Наскоро продолжение на култната серија Blue Planet.